Мрачниот облик на обштественото и државното уредување на Османлиската држава бил формиран за времето на султанот Сулейман, законодавецот, 1520-1566 година. Во негово време, Османлиската империја била добро организирана, феудално-теократска држава, на чие чело стоел султанот со неограничена световна и верска власт. Всушност, Османлиската држава се градела врз селджучкото наследство, како и врз искуството на другите исламски држави на Блискиот и Средниот Исток. На Балканот, кон ова искуство влијаело и наследството на предосманлиските христијански држави, посебно во организирањето на османлиските институции, формирани на овие простори. Начело на оваа теократска држава стоел султанот како врховен владател, кој за своите постапки одговарал само пред пророкот Мухамед и пред единствениот бог Алах. Тој имал на располагање моќна војска и сложен административен апарат, со кој ја контролирал етнички и верски разнородната држава и бил врвна инстанца во решавањето на сите важни воено-политички прашања во државата. Султанскиот сарај во Истанбул, Топкапи сарај, бил центарот од каде се водела целата внатрешна и надворешна политика на државата. Тука се подготвувале и кадрите за високите државни функции од редовите на султановите робови. Тој робски систем, така наречен кул систем, кој нема врска со институцијата робство од античкото време, на султанот му овозможувал да се обкружи со верни и лојални луѓе, преку кои ја спроведувал својата абсолютна власт. Крупни феудалци имало многу малку, кои биле без посериозно влијание, а најголем дел од феудалците биле спахиите врзани за султанот преку своите имоти. Извршната власт во Османлиската империја била строго дефинирана. Управно-политичките и воените работи ги извршувал големиот везир, со уште 4 везири. Правните работи ги воделе кадијаскерите, румелиски и анадолиски. Финансиските работи, дефтердарите, административните, нишанджијата. Големиот везир бил најзначајниот помошник и советник на султанот. Бројот на везирите се зголемил на 4 во 16-тиот век, кога и државата значително се проширила. Најважните одлуки биле носени на седниците на Султанскиот совет, така наречен Султански диван, на кои освен султанот присуствувале и сите горе набројени највисоки државни функционери. Во 16-тиот век, во составот на диванот, биле вклучени и двајца воени старешини, Агата на Јаничарскиот корпус и Капудан Пашата, односно командантот на Морнарицата. Султанот лично присуствувал на седниците на диванот се до крајот на владењето на султанот Мехмет Освојувачот, 1451-1481 година. Потоа тој присуствувал на овие седници само во исклучителни ситуации. Иако имал можност да ја следи неговата работа преку специјално за тоа отворено прозорче, наречено опасно, кое гледало во просторијата на диванот, но ова највисоко тело можело да му се обрати секој поданик во империјата, без разлика на верската и класната припадност. Во текот на 1654 година, големиот везир се здобил со официјална резиденција и кабинет, кои подоцна станале познати како Баб и Али, односно висока порта. Од тој момент натаму, овој кабинет бил вистинскиот центар на Османлиската управа, а големиот везир нејзин извршител. Од тогаш веќе немало редовни дивански совети, туку по потреба, главните воени, духовни и цивилни функционери се состанувале во високата порта под председателство на големиот везир. Основата на Османлискиот правен систем лежела во светиот шеријатски закон, обичајното исламско право, кој бил на сила на територијата на целата империја. Меѓутоа, овој закон во чија основа се наоѓал Куранот, не можел да одговори на сите потреби на сложеното и разнородно османлиско општество. Поради тоа, тој бил дополнуван со посебни световни законски акти, наречени кануни, издавани од страна на султаните. Со тек на време, тие станале толку бројни што од нив биле правени посебни збирки кои важеле како легални закони. Тие две законски бази биле основите на кои почивал и преку кои функционирал правниот систем на Османлиската држава. Во однос на службите, Османлискиот правен систем бил хиерархиски организиран на чело со двајцата веќе споменати кадијаскери, Румелискиот
и Анадолскиот. Под нив се наоѓале кадиите од највисок ранг, кои биле стационирани во најголемите градови, вклучувајќи го и Истанбул. Потоа следувале кадиите од понизок ранг, а на најниското скалило од оваа низа биле кадиите кои службувале во седиштата на обичните кази, заедно со своите заменици наибите. Платите што ги добивале доаѓале од кадиските такси и од земјишните имоти, тимарите, што ги добивале од државата, односно султанот, за својата служба. Освен судската служба, кадиите имали други обврски. Тие ги надгледувале џамиите и вакафите, назначувале инструктори во училиштата и ја контролирале целата администрација во нивната каза. Тие исто така служеле и како супервизори на државните земји и на другите извори на приходи, вршеле контрола на броењето на стоката со цел да се оданочат. Ја формирале цената на некои прехранбени производи, го надгледувале собирањето на таксите и ги испитувале злоупотребите во врска со поседувањето на земјата. Друг важен елемент во османлискиот правен систем биле муфтиите, кои представувале посебна класа на толкувачи на исламското право. Муфтијата бил поврзан со секој градски кадија и по потреба го толкувал светиот закон за кадијата и за останатите одговорни владени службеници. По потреба тој можел да издаде така наречена фетва, легално правно мислење за одредено прашање. Своето образование го стекнувале во медресите, како и кадиите. Султанот Сулейман Величествениот, 1520-1566 година, го издигнал Истанбулскиот муфтија во ранг на Шейхул Ислам, највисокиот верски авторитет во османлиското општество, кој, со оглед на теократскиот карактер на тоа општество, имал големо влијание во државниот правен систем. Покрај толкувањето на светиот закон, Шейхул Исламот извршувал и други должности, поврзани со верата и образованието. Моќта на Шейхул Исламот ја почувствувале и одредени султани, кои со посебни фетви, издадени од Шейхул Исламот, биле симнати од престолот. Основната воена сила на Османлиската империја била копнената војска, која се делела на централна и ејалецка, провинциска. Централната војска му била директно подчината на султанот и таа се делела на пешадија и конјаница. Нејзин најважен дел бил јаничарскиот корпус, кој кон крајот на 16. век броел околу 25.000 луѓе. Тоа била постојана платеничка пешадија, која се пополнувала на два начина, преку заробеници во војна и преку данокот во крв, девширме, тоест собирање деца на возраст од 8 до 12 години од немуслиманското население. Овие деца биле распределувани по муслимански семејства во Анадолија, каде биле исламизирани и подложувани на тешка работа. Еве како германскиот патеписец Ханс Дерншвам во 1553 година го опишува собирањето христијански деца. Турчинот има обичај во христијанските земји и царства што ги завладел и потиснал, редовно да зема на секои три години на избрани, убави, здрави и стројни момчиња, толку колку што му требаат. Девојчиња не зема. Од евреите не зема детски десеток. Нив не ги заробува и не ги продава како христијаните. Од турските и мухамеданските земји исто така не се зема детски десеток. Сите деца кои се раѓаат и растат во гореспоменатите земји се попишуваат од куќа во куќа. Ако некој несреќник умее да се пазари, тој може тајно да го ослободи или откупи својот син за неколку стотици аспри. На тој начин собирачите добиваат многу пари. Тие деца, кои се на околу 8, 9, 10, 12 години, се нарекуваат аџеми оглан. Тоа значи неискусни или необучени. Секого го облекуваат во нова облека на сметка на султанот, ги подстрижуваат и на секого му даваат една жолта капа со остар врв. Тие аџеми оглани ги водат како обичен добиток и ги носат по места каде султанот има сарај, тоест дворец. Најпознати места се Цариград, Галата, Одрин, Бурса. Тука ги обрезуваат. Началниците и офицерите на тие деца наречени аџеми оглани ги одбираат најубавите и најхрабрите. Нив ги населуваат во сараите на султанот и ги учат да пишуваат и зборуваат турски јазик или пак воено ги обучуваат. Од нив султанот произведува јаничари, капуџии, бегови, паши, чауши,
Спахи, Санджак бегови. Тие се највидните во дворецот и во турските земји. Му припаѓаат на султанот, кој е бич и казна за светот. Откако неколку години живееле во муслиманска средина, овие деца биле собирани во јаничарските касарни во поголемите градови, каде биле регрутирани за разни работи. Најспособните од нив останувале на работа во султанскиот двор, на разни функции и можеле да стигнат и до позицијата на голем везир. Другите поминувале специјална воена обука и станувале војници, јаничари. Јаничарите биле воспитувани во духот на милитантниот ислам и биле тесно поврзани со бекташискиот дервишки ред. За време на битка, секогаш биле поставувани во центарот каде се наоѓал и султанот. Во мирно време, јаничарите извршувале полициска служба во престолнината и во другите поголеми градови и ги сочинувале посадите во тврдините. Биле укинати со султански акт во 1826 година, откако го изгубиле своето воено значење, претварајќи се во неконтролирана деструктивна сила. Еве како византискиот хроничар Дукас во првата половина на 15-тиот век ги опишува јаничарите. Кога османлиите ќе ги поробат народите, тие според својот закон, петтиот дел од својата пљачка и тоа најубавиот го даваат на султанот. Потоа службениците на султанот, кога ќе видат некој млад и силен пленик, го купуваат по ништожна цена и го нарекуваат питомец и роб на државата. Тие питомци, султанот ги нарекува нова војска, а на својот јазик – јени чери. Кога ќе ги преобрати во својата нечесна вера и ги обреже, тој ги нарекува своји луѓе и им дава извонредно многу дарови и најблескави функции. Тој води посебна грижа за нив, им дава секакви други богатства, им дозволува да јадат и да пијат заедно со него и пројавува кон нив љубов како татко кон своите деца. Од своја страна, тие поради таа негова грижа се готови да го жртвуваат својот живот за султанот. И така таа војска се зголемува секоја година и кон еден војник се додаваат 101. Затоа што робови печелат робови и носат нови робови на робовите и сите се нарекуваат робови и се робови на султанот. Меѓу нив нема ниту турчин, ниту арапин, туку сите се деца на христијани. Тие се безбожници и болни од бес, секогаш се хранат со невидена и смртоносна омраза кон своите сонародници. Провинциската војска ја сочинувале спахиите, конјаници, помошните трупи, пограничните трупи и посадите на тврдините. Спахиите во замена за воената служба уживале земјишни имоти, од чии приходи се издржувале тие самите, како и нивните помошници, кои заедно со нив оделе во воените походи. За време на Сулейман Величествениот во Румелија можеле да се соберат 80.000, а во Анадолија 50.000 спахии. Феудалните поседи, дадени за извршување на воена служба, се нарекувале тимари и зеамети, а секое неотповикување на воениот повик од султанот значило и губење на феудалниот посед. Во почетокот имало и христијани спахии кои поседувале тимари. Тоа биле всушност припадници на старата христијанска феудална класа, а припадноста кон таа класа бил главен критериум за добивање тимар. Во средината на 15-тиот век, во Прилепската и Кичевската нахија, во раците на христијаните имало 27 тимари и 1 зеамет, а во 1466-67 година, во Дебарската област, бројот на христијанските тимари изнесувал 18. Зеаметот, кој го држал Ѓерк Степан, Субашија на Кичево, покрај градот Кичево, во себе вклучувал и 29 села, 23 мезри, 1 манастир и носел годишен приход од 50.200 акчиња. Со текот на времето, бројот на христијаните спахии бил во постојано опаѓање и веќе во 16. век тие речиси целосно исчезнале. Нивното исчезнување најчесто се должело на прифаќањето на исламот и претопување во муслиманската феудална класа или пак со губење на своите имоти, тие станувале раја. Освен христијаните и мариоти, во почетокот во османлиската војска служеле и други христијани, и тоа како војнуци и мартолози. Војнуците биле припадници на посебни војнички помошни одреди, вооружени со копја и најчесто во улога на предходница учествувале во воените походи. Обичните војнуци и пониските војнучки старешини, легатори, биле христијани, додека повисокиот старешински кадар им припаѓал на муслиманите. Слични на војнуците,
биле јуруците, кои биле групирани во посебни воени единици, наречени оџаци. Мартолозите биле наемници кои служиле во пограничните единици и во посадите на тврдините. На границите на империјата действувале акинџиите, кои биле лесни конечки одреди кои оделе пред главнината на османлиската војска и го подготвувале теренот за освојување со постојани вознемирувачки напади. Во 16-тиот век, за одредени воени походи, можело да се собере околу 250.000 војници, а артилеријата броела околу 300 топови. Османлиите немале своја морнарица за време на првите упади во Европа. Ги форсирале мореузите со примитивни средства или со запленети бродови, а често и со изнајмени бродови од геновјаните. Но во обсадата на Константинопол во 1453 година учествувале турска флота со јачина од 66 галии, 25 транспортни и 300 помали помошни бродови. По неговото освојување, биле стекнати сите услови Османлиската империја да се развие во силна поморска сила. Мехмед II освојувачот можел да опреми флота и до 180 воени бродови. Во негово време била востановена позицијата командант на воената морнарица, Капудан Паша, а како главен брод била прифатена галијата. Морнарицата ја достигнала својата кулминација дури во средината на 16-тиот век, кога на чело на морнарицата дошол познатиот Барбароса Хајредин Паша. Биле изградени повеќе пристаништа и бродоградилишта во Измит, Суец, Галиполе и Истанбул. Во времето на најголемиот раст, турската флота броела и до 250 галии. По поразот кај Лепанто во 1571 година, морнарицата, и покрај тоа што била брзо обновена, го загубила своето значење и моќ што ја имала порано. Исто така, опаѓањето на моќта на државата во 17-тиот и 18-тиот век се одразило и на морнарицата. Поданиците на Османлиската држава, во поглед на својата обштествена позиција, генерално биле поделени на две класи, војничка класа, тоест аскер, и обични поданици, односно раја. Припадниците на аскерот или војската ги опфаќала сите припадници на вооружените сили, но и лицата што се наоѓале на повисоки административни и верски позиции, односно верската, образовната и административната елита, кои биле нарекувани луѓе од перо. Овде припаѓали високи представници на христијанското општество, како што биле патриарсите, архиепископите и другите црковни великодостоинственици и функционери. Под нив се наоѓале поданиците, односно рајата, во која спаѓале мнозинството од населението, без разлика на верската припадност. Припадниците на оваа група, и муслиманите и немуслиманите, плаќале даноци и биле подложени на разни ограничувања во однос на начинот на живењето. Тие работеле, произведувале и плаќале даноци, за да го обезбедат високиот животен стандард на луѓето припадници на класата на аскерот, кои биле обединети во една привилегирана социјална класа. Ваквата поделеност на класи на османлиското општество била строго почитувана и преминувањето од пониска во повисока класа било речиси невозможно. Само во исклучителни случаи, рајата можела да го промени својот статус и да премине во аскер, затоа што според законот, синот на рајата бил раја. Со оглед на силниот теократски карактер на османлиската држава, во која исламот била официјална и привилегирана религија, социјалната положба на поединецот во општеството во голема мера зависела од неговата верска припадност. Немуслиманите имале јасно дефинирано место во општеството и законски тие не биле рамноправни со муслиманите. Тие плаќале повисоки даноци и не можеле да извршуваат служби во државната администрација и во војската. Официјалните државни службеници, командантите на вооружените сили, поседниците на земја, сите биле припадници на муслиманската заедница. На тој начин, верската нерамноправност во османлиската држава негативно се одразувала врз социјалната положба на немуслиманите, правејќи ги граѓани од втор ред. Сепак, некои црковни извори од 15-тиот век сведочат дека во почетниот период на османлиското владеење и христијанското население во Македонија имало своја богата класа. Но како припадници на повисоките социјални слоеви од христијанската заедница, останале функционерите на Охридската архиепископија, архиепископите, митрополитите, епископите. Таа била единствената феудална институција од предосманлискиот период што продолжила да обстојува во новото политичко уредување.
Кон побогатите христијани се вбројувале и христијанската раја со посебен статус, која извршувала разни служби за државата или служела во помошните воени одреди. За таа своја служба, тие биле ослободувани од одредени даноци, а најчесто од така наречени вонредни, државни даноци, што ја правило нивната економска положба поповолна. Кон оваа група треба да бидат приклучени и христијанските занаетчи и трговци, кои живееле во поголемите градови. Со развиеното занаетчиско стопанство, градот нудел поголеми професионални можности, а помали обврски кон државата. Селаните биле главен обработувач на земјата. Тие држале ограничена површина земја, чија големина се движела од 70 до 150 донуми, што зависело од квалитетот на земјиштето. Кај христијаните, таа земја се нарекувала со стариот словенски збор баштина, а кај муслиманите чифлик, од турскиот збор чифт, што значи пар, а е поврзан со чифт волови, потребен за обработка на еден чифлик или баштина. За добивање на баштина, односно чифлик, селанецот му платял определена такса на феудалниот господар на земјата, односно спахијата. Со закон било забрането рајата самоволно да го напушта своето место на живеење и да оди на друго место. Спахијата имал законска можност во рокот 15 години да го присили пребегнатиот селанец да се врати на неговата земја. Освен на спахијата, рајата платела парични давачки и на државата. Најзначајна од нив бил арачот. Него го платела само немуслиманската раја, односно христијаните и евреите, како замена за неслужење воена обврска и како доказ за нивната лојалност кон државата. Овој тежок данок за немуслиманите бил укинат дури во 1856 година. Воено-политичката криза, што ја зафатила Османлиската држава по смртта на султанот Сулейман Величествени, била проследена со криза и во тимарско-спахискиот систем. Основната причина за тоа било постепеното нарушување на недвижниот карактер на тимарот и неговото се почесто преминување во раците на лица кои не припаѓале на спахиско-јаничарскиот ред. Еден од резултатите на таа криза била појавата на чифлиците како нов вид на феудална собственост. Создавањето на чифлиците било овозможено со правото на рајата под одредени услови да ја продава раинската земја, со што таа започнала да преминува во собственост на лица кои не биле земјоделци. Со тек на време, тие станувале крупни земјопоседници, чифлик сајбии, а селаните кои работеле на тие имоти биле нарекувани чифчии. Во Македонија, процесот на узурпација на раинската државна земја може да се следи уште од крајот на 16-тиот век и веќе до крајот на следниот век, чифлиците станале доминантна форма на земјопосед. Зборот чифлик, кој дотогаш означувал имот што го поседувала муслиманската раја, започнал да го губи своето значење и да означува приватен имот на кого се произведувало главно за продажба на пазарот. Како нова категорија собственост, чифликот набрзо навлегол и во селата, откако богатите земјоделци започнале да ја заграбуваат земјата на селаните. Останати без земја, селаните барале работа и социјална заштита, како наемници на новите чифлици. Чифчиите кои работеле на чифлиците биле поделени во три категории: јараджи, односно наполичари, кесимджи, односно закупувачи, и ајлакчи, односно надничари, момоци. Во Македонија биле создадени бројни така наречени чифлички села, кои постоеле се до крајот на османлиската доминација. Османлиската држава, која со освојувањето на Балканот се огласила и како европска држава, посебно внимание посветувала на административно-територијалната поделба и управа на новоосвоените територии. Кога османлиските владеења се зацврстиле на Балканот, бил создаден румелискиот беглер Беглук, кој ги опфатил сите освоени територии на европско тло. Седиштето на оваа најголема управно-политичка единица најпрво била во Едрене, а потоа во Софија, а од 1820 година во Битола. Пандан на овој прв беглер Беглук на Балканот бил анадолскиот беглер Беглук на азиска територија. Овие управно-административни единици биле поделени на санџаци, кои пак биле составени од уште помали управни единици, така наречени кази. Начело на санџаците
стоеле санджак бегови, а казите биле судско-територијални единици, на чија територија се протегале ингеренциите на еден кадија. Најмали управни единици, на кои биле поделени казите, биле така наречени нахии. Нахијата на Балканот многу често одговарала на предосманлиската жупа, чија територија останувала иста, но сега со ново име – Нахија. Ваквата административно-територијална поделба на османлиската држава, со известни промени во називите, останала се до крајот на нејзиното постоење и играла важна улога во успешното функционирање и контролата на централната врз локалната власт. Македонија, во поглед на административната припадност, постојано била дел од румелискиот беглер беглу, а нејзината територија влегувала во состав на повеќе санджаци. Во 15-тиот и 16-тиот век имало вкупно 7 санджаци, формирани во различно време, кои целосно или делумно се простирале на територијата на Македонија. Тоа биле следниве санджаци: Паша Санджакот, Кјустендилски, Охридски, Солунски, Скопски, Јанински и привремено Лерински санджак. Еден од најстарите и најголеми санджаци во румелискиот беглер беглук бил Одринскиот санджак, со кој директно управувал румелискиот беглер бег со титула Паша, поради што и го добил називот Паша санджак. Овој санджак зафаќал и најголем дел од територијата на Јужна и Северна Македонија. Поради неговата големина, овој санджак станал неподобен за управување и во наредните години, со одземање територија од него, биле создадени два нови санджаци, Солунскиот и Скопскиот, кои го поделиле Паша санджакот во два неповрзани дела. Кјустендилскиот санджак се простирал на македонска, српска и бугарска територија, а се смета дека бил создаден по загинувањето на Константин Дејановец во битката кај Ровине, 1395 година, која држал оваа област како османлиски вазал со центар во Кјустендил. Во негов состав влегувала цела североисточна Македонија. Почетокот на постоењето на Охридскиот санджак исто така се поврзува со 1395 година и загинувањето на крал Марко во битката кај Ровине. Во рамките на овој санджак со центар во Охрид влегувал само мал дел од Западна Македонија, додека неговата територија во најголем дел се простирала во Албанија. Солунскиот санджак бил создаден со одземање територија од огромниот Паша санджак. Карактеристично за овој санджак е тоа што се простирал исклучиво на македонска територија. Скопскиот санджак со центар во Скопје бил создаден најдоцна во 1553 година, кога за прв пат оваа област се спомнува како санджак. И овој санджак, кој со мал исклучок на север ја опфаќал нахијата Качаник, се простирал исклучиво на македонска територија и не претрпел некои позначајни промени во однос на неговиот состав. Ваквата административна поделба на територијата на Македонија, без некои покрупни промени, траела до 30-тите години на 19-тиот век. Со административната реформа во Османлиската империја од 1834 година, територијата на Македонија влегла во рамките на три ејалети: Румелија, Битолскиот ејалет, Скопскиот и Солунскиот ејалет. Следната промена во однос на административното уредување се случила во 1867 година. Во согласност со Законот за административна поделба на Османлиската империја од 1864 година, бил формиран Солунскиот вилает со седиште во Солун, во чиј состав влегувале Битолскиот, Скопскиот, Солунскиот, Серскиот и Драмскиот санджак. Во 1873 година, со одвојување на еден дел од територијата на Солунскиот вилает, бил формиран Битолскиот вилает со центар во Битола. Во неговиот состав влегувале Битолскиот, Призренскиот, Скадарскиот, Скопскиот и Дебарскиот санджак. Третиот вилает, кој опфаќал дел од територијата на Македонија, бил Косовскиот вилает, формиран во 1877 година, со одземање на територии од Битолскиот вилает. Неговиот центар во почетокот бил во Приштина, а од 1888 година во Скопје. Поради тоа тој станал познат и под името Скопски вилает. Во негови рамки влегувале санджаците Скопје, Приштина, Нови Пазар, Ташлиџа и Печ. Од македонските градови и области во рамките на санджакот Скопје како посебни кази влегувале Радовиш, Штип, Малеш, Кочани, Кратово, Куманово и Скопје.
и покрај тоа што овие вилаети имале своји официјални административни имиња, со оглед на тоа што во најголем дел се простирале на македонска територија, многу бргу во јавноста станале познати под името македонски вилаети. Имено, европската интелигенција и политичка јавност, како и интелигенцијата во балканските држави, и пред формирањето на трите вилаети, многу добро знаеле за историјата на Македонија и за нејзините граници поврзани пред се со нејзиното античко минато. Во почетокот на 19. век, европската интелектуална јавност повторно го воскреснала името Македонија, што било поттикнато со почетокот на грчкото востание 1821 година против османлиската доминација. Токму поради тоа што во трите вилаети, Солунскиот, Битолскиот и Косовскиот, била вклучена целата територија на Македонија, тие во европските политички и интелектуални кругови биле наречени македонски. Во почетокот оваа придавка означувала само географска територија и таа не била употребувана во политичко-национален контекст. Кон крајот на 19. век, политичко-црковните борби на соседните држави за територијата на овие вилаети се заостриле и името Македонија било ставено во функција на националните идеи на новите балкански држави. Со формирањето на Македонската револуционерна организација, ТМРО, ВМРО, како прва политичка организација на македонското население, во чиј назив било вклучено името Македонија, за прв пат во историјата тоа население цврсто се обединило околу името Македонија и била воспоставена цврста врска меѓу населението и територијата. Македонија во свеста на обичните луѓе започнала постепено да добива своја физиономија и идентитет и да биде перципирана како татковина. Длабоко конспиративната и силно расширена мрежа на ВМРО го донела името Македонија во најоддалечените и најнепристапните населени места. Со тоа, во последната деценија од 19. век, по формирањето на Македонската револуционерна организација, започнал политичкиот сепаратизам на македонското население, цврсто поврзан со името Македонија. Со оглед на тоа што тоа име започнало да носи политичко-национална содржина, не изостанале реакциите на официјалните османлиски власти. Свесен дека името Македонија станало силен мотив за политичка мобилизација, кој го загрозува интегритетот на империјата, во април 1903 година, султанот Абдул Хамид II издал наредба со која се забранувала употребата на името Македонија во кореспонденцијата поврзана со вилаетите на Румелија. Наместо името Македонија, изрично се настојувало да се употребуваат официјалните називи Солунски, Битолски и Косовски вилает. Тие настојувања на османлиските власти биле толку строги, што на моменти преминувале во абсурд. Имено, според пишувањето на њујоршкиот вестник Сун од 16. јуни 1903 година, свештеникот Марселус Боуен, член на Американското библиско друштво, се жалел на постапките на цензорот кој е контролирал содржината на Библијата на турски јазик. Повикувајќи се на споменатиот свештеник, вестникот пишува: «Турците не прифаќаат во преводот на Новиот Завет од Библијата да се споменува името Македонија. За античкиот географски термин Македонија, кој се појавува во посланието на Павле до Солуњаните, турците сега инсистираат да се употребува модерниот термин вилает на Салоника и монастир». Оваа забрана на името Македонија во официјалната османлиска администрација продолжила и понатаму, задржувајќи се дури и помладо турската револуција од 1908 година и повторното воспоставување на уставното уредување во империјата. Имено, во јануари 1909 година во Османлискиот парламент се одржувала посебна седница посветена исклучиво на македонското прашање. Кога на говорницата во парламентот излегол да зборува серскиот делегат Христо Далчев, во своето излагање тој го употребил името Македонија, пошто веднаш бил прекинат од неколку пратеници, пред се младотурци, со зборовите дека не постои назив Македонија и дека во парламентот не може да се употребува називот Македонија. Тие барале името Македонија да биде заменето со називот Трите румелиски вилаети. Но без разлика на ваквите забрани и инсистирања, името Македонија
останало присутно и во домашната и во меѓународната јавност, одредено со јасни географски граници и со јасна политичка и национална содржина.